Иако СДСМ и ВМРО ДПМН се уште немаат договор кој ќе биде идниот технички министер за внатрешни работи, актуелниот Оливер Спасовски е убеден дека и тоа ќе се реши до 3 јануари. Од избори на 12 април вели мора да има. Спасовски очекува ВМРО да понудат нов предлог, повторувајќи дека Драган Ковачки е неприфатлив за оваа функција. Ставот дека мора да се почитува устав е став кој што не може да биде променет и тој став треба да го почитуваат сите. На 3 мора да се случи, затоа што изборите ќе бидат на 12 април. Македонија не смее да си дозволи да се стопираат проектите, да има застој во реформите, во развојот, напротив, треба енергично, силно, цврсто да газиме напред заради граѓаните и заради нивната на Република Северна Македонија. Спасовски првиот ден од новата 2020 година го помина со припадниците на полицијата. Ги посети станиците за безбедност во патниот сообраќај во Камењане и во Тетово, каде периодов биле извршени реновирања на просториите.